Стигнавме до вториот дел од емисијата, каде знаете дека остатокот од времето го поминуваме во разговор со нашите гости. На наше задоволство, а верувам и ваше, денес имаме можност да разговараме со доктор Лилјана Пренџова, специјалист по интерна медицина од приватна здравствена установа, специјалистичка ординација по интерна медицина, доктор Лилјана Пренџова. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Би сакала да ги поздравам гледачите на К1 телевизија. И вас да ви заблагодарам за поканата што ми дозволивте да бидам гостин во вашата емисија. Така. Дали може накратко, еве како вовед во нас, зашто ќе разговараме поопширно, да ги споменеме сите оние заболувања кои што ги третира интерната медицина, па во продолжение ќе се задржиме на некој од нив? Значи, интерната медицина, односно ординацијата каде што работам, се занимава со откривање и диагностицирање поточно на болести на внатрешниот систем или интерни органи. Има за цел, значи, да ги проучи интерната медицина, значи има за цел да ги проучи патолошките промени, патофизиолошките механизми кои доведуваат до болест и нивно откривање, односно диагностицирање и нивна терапија, односно лекување. Значи, интерната медицина е голема област, таа е поделена во повеќе помали гранки, кои што се занимаваат со проучување на соодветен систем во нашиот организам. Значи, кардиологија е дел од интерната медицина, која ги, значи, изучува, која ги проучува, открива, значи, воопшто ги третира болестите на кардиоваскуларниот систем. Потоа имаме пулмоалергологија, која што се занимава со проучување на болестите на белите дробови и дишните патишта. Гастроентерохепатологија, тоа е поголема област која што има за цел за лекување на болестите на дигестивниот систем и големите жлезди кои учествуваат во дигестијата на исхраната. Значи, од желудник, болести на дебело црево, болести на хепар, значи на жолчни патишта, панкреас, значи голема, широка област. Потоа, дел од интерната медицина е хематологијата, која што исто така се занимава со болести на крвта и крвотворните органи, односно хематопоетичните ткива. Потоа имаме реуматологија, која што е дел од областа која се занимава со болести на зглобови, коски, сврзно ткиво, болести на мускули. Значи, сите се тие огромни, значи, големи области од интерна медицина. Потоа имаме нефрологија, значи болест која се занимава со болести на бубрези и мокречните патишта. Ендокринологија, која што се занимава со болести на ендокриниот систем, значи жлездите кои што го диктираат метаболизмот, растот на организмот и честите, значи сите тие болести, сите тие области ги се третираат во интерната медицина. И затоа што е голема тенденција е, значи, да оваа гранка денес се прават субспециалности кои што се насочуваат во одредена област, нормално за да имаме и поголем успех во лекувањето и да, на болестите. Добро, со оглед на тоа што споменавте дека има повеќе области, ние денес ќе се задржиме само на некој од нив, не можеме да ги опфатиме сите. Најпрво да споменеме со каква патологија се пациентите кои што доаѓаат во вашата ординација. Во мојата ординација најчесто се пациенти кои што имаат проблеми со стомачни, значи органи, значи стомачни потешкоти. Значи, потесно ние се занимаваме со гастроентерохепатологија, иако не сме субспециалисти, значи, реков, сите болести се третирани во нашата ординација, меѓутоа, во зависност од тоа што можеме да понудиме во диагностика и откривање на болестите, со кои диагностички процедури работиме, обично, значи, доаѓаат пациенти со стомачните потешкоти и болести од гастроентерохепатолошкиот дел. Кои се болестите кои што го напаѓаат дигестивниот систем, кои методи и со каква опрема располагате во вашата ординација за диагностика на овие болести?
Значи, најчести, пак ја повторам, најчеста патологија во нашата ординација е болести од гастроинтестиналиот систем, тоа се болести на желудник. Најчесто се соочуваме со гастритични потешкоти, диспепси, значи тоа се болести во кои, со кои луѓето доаѓаат во нашата ординација. Денес улкусна болест на желудник, на 12 палачно црево, болести на цревна патологија како улцерозни колити, кронова болест, потоа болести кои што се најчесто поврзани со одредени алармантни симптоми, значи крварење во дигестивниот систем, видливо или како скриено крварење. Потоа болести кои што, значи, ја зафаќаат болести на црниот дроб и жолчните патишта. Тука најчесто се камен во жолчното кесе. Потоа и други болести кои што болести, хемороидална болест исто така е честа во нашата амбуланта и во нашата патологија. Со какво опрема располагате? Значи, ние располагаме со основни методи за испитување, како што се ултразвучна диагностика на абдоменот. Потоа имаме горна дигестивна ендоскопија, која што опфаќа, значи, испитување ендоскопско на храновот, желудник и 12 палачно црево, и долна дигестивна ендоскопија, која што се занимава со откривање на болестите на дебелото црево, значи ректум, ректоскопија, ректосигмоидоскопија и колоноскопија. Значи, за тоа имаме колоноскопи и гастроскопи, тоа се фибероптички инструменти кои што се користат во испитување на овие болести. Ги споменавте болестите на желудникот. Верувам дека голем број од луѓето и од гледачите се соочуваат со овие проблеми, со овие болести. Од што се предизвикани и како до нивна превенција? Значи, од 50, може би повеќе од 50% од патологијата доаѓа заради желудечни потешкоти. Обично имаме гастрит, како хроничен гастрит, се најчесто диагностицира, меѓутоа, кои се причините за овие болести? Денес во современиот свет ке речеме недостаток на време, брза храна, неправилна исхрана. Најчесто младите посебно користат брза храна, значи овие тостови, фастфуд, значи храна која што не е баш многу здрава, затоа што е тоа се претежно пржено во многу масти. А обично зборуваме дека таа е баш и нездрава храна, нели? Една од причините е тоа. Потоа имаме стресни ситуации, нели? Денес, кога сите живееме малку постресно, понапнато, па исто така во услови на стрес имаме зголемено лачење на киселина во желудникот, кој допринесува, значи, како хиперацидитет, допринесува да дојде до појава на гастритите. Уште еден фактор кој што е денес исто така многу актуелен, тоа е присутност на хеликобактер пилори инфекцијата, значи една бактерија која што исто така бара третман, посебен кој што представува еден фактор кој што допринесува понатаму според одредени, значи, сознанија и од на светско ниво. Така, сакав да се надобрзам представува... на кои се симптомите за појава, кога ќе се појави нели оваа бактерија, како да значи дознае? Симптомите тешко може да ги уочиме, така, кога првпат и не знаеме настанува инфекција со хеликобактер. Затоа што тоа е обично во пораната возраст доаѓа до контакт со таква инфекција. И обично и многу од нас и не знаат дека веќе имаат контакт со хеликобактер, додека не се појават првите симптоми на така зголемена киселина, подујеност, тежина во горниот дел на стомак. И тоа се оние, значи, навистина први тегоби кога бараме помош и кога при првиот преглед
Најпрво правиме значи лабораториски испитувања и меѓу другото правиме прво серолошки тест за хеликобактер пилори инфекција и кога е тој позитивен практично го поврзуваме со појава на другите симптоми и донесуваме еден заклучок дека се работи за гастрит асоциран со хеликобактер пилори инфекцијата. Зошто викам дека е значајно и дека треба да се обрне внимание на овој дел, затоа што и преска спомнав има сознание дека представува еден фактор плюс во појава на улкусна болест на желудник и карцином, значи на желудник, значи има и канцерогено дејство во колку не се лекува. Дали може во целост да се излекува оваа бактерија? Значи, единствено 95% доаѓа до излекување на бактеријата. Денеска имаме и понови антибиотици, порано се открива. Луѓето стануваат свесни за значењето на лекувањето на хеликобактер. Самите бараат да дадеме терапија и кога е оправдано, нели, нормално се дава терапија. Така да 90% до 95% имаме излекување. Во 5%, за жал, не може да се постигне излекување или стручно викаме ерадикација на хеликобактер инфекцијата. Во тој случај ние препорачуваме значи следење, обавезно гастроскопија, значи гледање на слузницата со голо око и на тој начин, во колку има некоја промена, следењето обично препорачуваме да е на 2 до 5 години и во колку има промени, тогаш навреме да реагираме. Дали во појава на укусна болест или во појава на малигна болест. Го споменавте стресот и начинот на исхрана како причина за болести на желудникот. Дали редуцирањето на стресот и здравиот начин на исхрана се токму оние кои што го превенираат, ги превенираат овие болести или појавата на овие болести? Значи во голема мерка ги превенираат овие болести, правилната исхрана, користење на свежи продукти во исхраната, користење на претежно обработена храна во домашни услови, намален стрес секако би било исто така дел од причините кои би ги намалиле и на кои што ние можеме самите да делуваме, значи кои индивидуално зависат од нас. За хеликобактер инфекцијата не можеме, значи, ние да делуваме, тоа едноставно се случува. Начинот на кој се пренесува и начинот, тоа се уште не е доволно познато, не е доволно истражена таа област. Меѓутоа, во однос на лекувањето, сепак постои критериуми, консензус во Мастри, така се вика, каде што е обавезно значи давање на 2 антибиотици во еден период од 7 до 10 дена и инхибитор на протонска пумпа, така се викаат лековите, кои што ги даваме за третман на хеликобактер пилори инфекцијата. Постојат три вида на тестови како таа може да се диагностицира. Значи, прво серолошки тестови, постојат квантитативни и квалитативни. Квалитативните само укажуваат, ги има може и во секој амбуланта, веќе и во аптеките да се набават. Значи тоа е само капка крв на една плочка тест. Се зима за да се потврди дали има инфекција со хеликобактер или не. Ставот е третирај, тестирај, третирај. Значи, кога веќе ќе имаме сознание и кога имаме симптоми од страна на гастритични потешкоти, ние ја третираме болеста. Постои исто така тест кој што е одредување на титарот на антителата во крвта. Тоа е квантитативен тест. Кај нас не се работи. Се работи во институциите од терцијалното здравство. После имаме тестови кои што се преку фецес, преку столица одредување и најчесто ги користиме за контрола на терапијата. И уште постои тестови кои што е исто така на клиниката за гастроентерохепатологија. Тоа е издишен уреаза тест кој што е најсигурен во однос на контролата на дали сме излекувале овакво бактеријата или не.
рефлуксната болест или ГРП, современа болест со која пациентите не се доволно запознаени или пак не бараат помош за тоа. Што значи ова заболување и колку може да биде сериозно? Значи, рефлуксната болест се појавува почесто во исто така во последниве десетина, може би и повеќе години. Обично се јавува кај помлади луѓе, меѓутоа може и кај повозрасни. Обично се јавува кај обезни луѓе, кај подебели луѓе, затоа што доаѓа до зголемување на интраабдоминалниот притисок, прави притисок на желудникот и диафрагмата со тоа што овозможува да дојде до пролапс на гастрична мукоза или дел од слузницата во желудникот, обично со киселината, пролабира во храноводот. Доаѓа до дилатација или проширување на долниот дел на храноводот. И доаѓа до рефлуксна киселина, која што најчесто го оштетува мускулот, кој што ги поврзува храноводот и желудникот, и на тој начин доаѓа до оштетување на тој мускул, ние го викаме сфинктер, доаѓа до негова некомпетентна функција и до неправилно работење, односно не доаѓа до негово затворање после исхраната и доаѓа на тој начин до враќање на киселина и желудечен содржај во храноводот. Значи, најчесто се работи за инкомпетенција на гастроезофагеалниот сфинктер, кој што може да биде предизвикан, рековме, од зголемена телесна тежина, од намалена мускулна, значи мускулен тонус на самиот храновод, од неправилна исхрана, рековме, користење на брза храна, користење на газирани пијалоци, најчесто тоа реков многу често кај помладата популација, меѓутоа има и повозрасни луѓе кои што заболуваат од оваа болест. Значи, хронична болест е практично една состојба на која не можеме многу да влијаеме со лекови, затоа што и при самото лекување тие тегови ни се повторно враќаат во колку не се промени начинот на исхрана и начинот на живот воопшто. Колку може да биде опасно ова заболување? Дали може да биде опасно по животот на пациентите? Не, ова не е опасно по животот на пациентите, макар што може да биде, значи, опасно во колку се јави зголемено оштетување на самата слузница на храноводот во дисталниот дел, каде што доаѓа до постојана иритација на слузницата, се формираат ранички, се формира, доаѓа до промена на структурата на слузницата, до дисплазија, а самата дисплазија може да доведе до појава на прекансероза и исто така карцином на завршниот дел на храноводот. Тука, значи, е опасноста од ова состојба, да речам, односно болест. Доктор Принџов, овде ќе го прекинеме разговорот на само накратко. Нашите гледачи ќе можат да погледнат краток рекламен блок и вестите во 8:30 часот, па ќе се вратиме во студио и ќе продолжиме со разговорот. Разговараме со доктор Лилјана Принџова, специјалист по интерна медицина. Во првиот дел од емисијата зборувавме општо околу болестите што ги третира интерната медицина, се задржавме само на дел од нив. Во овој дел ќе зборуваме конкретно за карциномот на дебелото црево, заболување кое за жал се јавува се почесто. Ајде да кажеме што представува карциномот на дебелото црево и која возрастна група е највеќе изложена на ова заболување. Значи, карциномот на дебело црево е малигно заболување кое што го зафаќа дебелото црево во сите сегменти. Значи, во сите сегменти зборувам дека дебелото црево е поделено во повеќе сегменти. Често заболување, практично секој 15-ти до 16-ти пациент потенцијален може да заболи од карцином на дебело црево. Значи, има висока инциденца, значи зачестеноста е се поголема во последниот период. Значи, во последните децении, една-две децении, правени се повеќе истражувања, повеќе научни студија и
се дошло до заклучок дека секој 15 до 16 човек може да заболи од карцином на дебело црево. За возрастна група? Возрастната група е обично од 50-та година па до понатаму. Меѓутоа, не значи дека тоа е некоја граница, има тенденција и на повлекување на возрастната група и надолу, значи некаде после 45-та година, многу може почесто да се јави оваа болест кај нашите пациенти. Кои се ризик фактори или ризични групи за појава на оваа несакана болест? Постојат повеќе ризични фактори, надворешни и внатрешни. Внатрешни или ендогени фактори кои што се причини за појава на оваа болест, тоа се генетската предиспозиција, значи во голем процент, некаде од 15% во појава на карциномот на дебело црево е генетска предиспозиција. Потоа појава на полипи, аденоми, кои што исто така се честа патологија во дебелото црево, кои што имаат можност да се трансформираат во малигно заболување. Исто така, значи аденомите и полипите представуваат ризик фактор за појава на карцином. Потоа појава на фамилиарни полипози, тоа се може да бидат и адултни и ювенилни. Потоа од надворешните фактори, најчесто ќе зборуваме повторно за неправилен начин на исхрана, користење на многу масти во исхраната, претежно меса, црвените меса, кои што по некои статистики се укажува дека може да бидат причина за појава на карцином на дебело црево. Потоа, рековме возраста, полот нема влијание, многу подеднакво се застапени и мажите и жените. Потоа, начинот на живење, рековме повеќе оние луѓе кои што имаат седечки професии со претежно пролонгирано седење за време на работа. Обезитас, односно дебелината, исто така како ризик фактор во појава на затоа што таа па предизвикува неправилен ритам на цревно празнење, застој на повеќе токсини подолг период во самите црева, исто така придонесува за зголемен ризик од појава на малигно заболување на дебелото црево. Исто така, по некои статистики, ноќната работа, значи работа во смени, недоволна, биоритамот пореметен, исто така може да биде една од причините за појава на малигното заболување. Во светски рамки, односно според статистиките на Светската здравствена организација, колкава е застапеноста на болеста? Значи, во светски рамки имаме одредени студии, значи годишно некаде околу милион нови заболувања со карцином на светско ниво. Во помалите држави, како што сме на Балканот, некаде од 2 до 5 илјади нови годишни значи, случаи на карцином на дебело црево. Значи, тоа е доста често, рековме, скоро секој 15-ти може да заболе. Некаде од 4 до, во однос на заболувањата, до 4% може да биде појава на малигни заболувања на дебелото црево. Тоа е што многу е битно начинот на живот, рековме, следење на состојбите, појава на најчестите симптоми и редовни контроли. И редовни контроли исто така делува во навременото откривање, исто така значи го одредува процентот на појав на болеста. Кои се најчестите почетни симптоми на оваа болест, како се дијагностицира, односно кои испитувања се користат? Значи, многу е долг периодот од појавата на болеста, од самата појава до појава на првите симптоми на заболувањето, затоа што имаме едно црево кое што е значи подолго од
метар и пол до 2, зависност од индивидуата и во зависност од тоа на која локализација ќе се појави карциномот, такви се и симптомите. Меѓутоа, најчесто се воопшто, значи општи симптоми, губиток на сила, малаксалост, замор, слабост, појава на пореметување на ритамот на празнењето на цревата, пореметување во и во квантитет и во изгледот, на пример појава на тенка столица, често е значи како симптом појава на столица како молив. Значи треба да се обрне внимание на тој податок во разговорот со пациентот кој има такви проблеми, значи обавезно треба да се праша каква е консистенцијата, во кој ритам, дали има пореметување во нормалниот начин на празнење. Појава на крв во столицата исто така е значаен симптом, меѓутоа тој се јавува обично во колку локализацијата на карциномот е поблиску до аналниот отвор, односно се јавува во завршниот дел на цревото. Значи, воопшто, тие се губиток на телесната тежина е исто така еден голем податок. Пациентите не се на диета, а слабеа. Значи, едноставно, тоа е една причина повеќе да се размислува за оваа болест, дека може да... И кога од сите овие што ги набројав, барем 3 ќе бидат присутни во симптоматологијата на пациентот, тогаш треба да се размислува за појава на вакво заболување. Значи, само да потенцираме дека овие симптоми не секогаш треба да значат дека имаме карцином на дебело црево, туку да се посети сепак да не се остане така, бидејќи се слични особено при секое забележување дека има крв во столицата, дека крвта слабе, а нормално се храните, дека има губиток на телесна тежина, реков, дека има промена, значи склопот на сите овие симптоми треба да бидат аларм, за да може да се побара помош навремено. Значи да се посети лекар, да се направат одредени испитувања и да се евентуално потврди или отврли диагнозата на карцином на дебело црево. Кога се работи за карцином, постојат стадиуми на развивање на болеста. Конкретно за карцином на дебелото црево, кои се стадиумите на болеста и колка ви се шансите за излекување во секој од? Добро, прво да кажеме значи како како се доаѓа до диагноза, па после ќе кажеме и за стадиумите. Значи како се открива? Рековме, секој од овие симптоми доаѓате на лекар. Прво треба да се направат одредени, значи треба да ја диагностицираме болеста, правиме одредени лабораториски испитувања. Најчесто бараме анемија. Значи оваа болест е асоцирана со анемијата. Потоа се во зависност од анализите што ги добиваме, најчесто добиваме покачена седиментација. И во тој случај правиме и серумски тумор маркери, кои што се карактеристични за оваа болест. Во колку сето тоа не е позитивно, одиме кон изследување, се прави значи колоноскопија, тотална во овој случај, кога ги имаме сите овие тегоби. Колоноскопијата представува еден метод кој што се прави со колоноскоп, тоа е флексибилен, фибероптичен апарат, може и видео, значи денес имаме и различни апарати за колоноскопија. Значи тоа представува златен стандард во диагностиката на карциномот на дебелото црево и би требало да се направи кога ги имаме сите овие присутни тегоби. Со самото откривање, значи колоноскопијата представува метод која што со голо око се гледа промената на слузницата на дебелото црево и дава можност да се земе и биопсија, односно да се земе материјал за хистопатолошка анализа со која ние дефинитивно би го потврдиле и присуството на карцином на дебелото црево. Според локализацијата, најчесто во 50% случаи локализацијата на карциномот е во ректум, односно во завршните 20 до 30 сантиметри од цревото.
значи скоро во 50%. Во до овој дел на дебелото црево кој што го викаме десцедентен дел на цревото, заедно значи ректум, сигма и десцедентен дел на црево 70% од локализацијата на карциномот, а останатите 30% е во областа на цекум и во областа на десната хепатична флексура. Со самото тоа ни укажува дека барем мора да се направи една дистална колоноскопија за да дојдеме до поточна диагноза. Процентуално рековме дека нема некоја разлика во однос на мажи и жени, се јавува скоро во ист процент. Кога ќе се открие, значи промената и со самата можност за биопсија и хистопатолошка диагностичка потврда, се одредува и стадиумот, значи на самиот материјал кој се обработува хистопатолошки, се одредува и стадиумот на болеста, затоа што на тој начин одредуваме дали промената, прво се гледа големината на туморот, значи секоја промена над 1 сантиметар, значи висок ризик за малигном. И тоа е уствари и првиот стадиум и го зафаќа само површниот слој на дебелото црево, тоа е значи слузница или мукоза и субмукоза. И тоа е прв стадиум. Во вториот стадиум веќе туморот се проширил до мускулниот слој на дебелото црево, на ѕидот на дебелото црево и практично тоа е втор стадиум. Во третиот стадиум ракот се проширил, значи го пробил мускулот, ѕидот на дебелото црево, проминал и мускулен слој, и серозен слој, и се проширил во регионалните лимфни чворови. И во четвртиот стадиум веќе имаме далечни метастази, односно ракот ги напаѓа и другите органи, и најчесто тоа е црниот дроб. Откако ќе се утврди дека веќе постои, следува процесот на лекување. Во овој случај како се лекува? Така, значи откако ќе го утврдиме процесот, ќе потврдиме диагнозата, ќе утврдиме стадиумот на болеста кој што се почетно, значи стадиумот на болеста дефинитивно се утврдува после операцијата, значи во постоперативен хистопатолошки материјал. Меѓутоа, лекувањето е обично хирушки и тоа е најпрво, значи што треба да се направи, да се направат дополнителни испитувања како компјутерска томографија, да се види дали има и далечни метастази. И тогаш пациентот значи се праќа на хирушка интервенција. И сега методите, веќе тоа се друга област, так, хирушка област. Меѓутоа, во она што имаме досегашно искуство, тоа се најчесто хирушки третмани, хирушки ресекции и се прави терминална анастомоза. Сепак реков, тоа се веќе хирушки методи и тие ќе си кажат кои се најпогодни методи за лекување. Откако ќе заврши хирушкиот третман, пациентот повторно се враќа кај нас на повторни контроли. Ние правиме редовни контроли на 3 месеци, лабораториски испитувања, ултразвучни прегледи на абдомен на секој 3 месеци. Се прави еднаш во првите 2 години, значи контролите се на 3 месеци, потоа почнуваат на 6 месеци. Во зависност, ако се е во ред и нема појава на метастази или расширување на болеста во другите органи, еднаш годишно доаѓаат на... И тоа состојбата мора да се следи? Мора да се следи до 5 години. Затоа што, зошто е битно и зошто ова го кажуваме, значи ако се појави некој проблем, да се навреме даде соодветна терапија. Како дополнителна терапија на хирушкиот третман е онкологијата или хемотерапијата, може да се дава во инфузиони раствори или обично повеќе се дава преку таблети, значи перостерапија.
Можно е да се комбинира и зрачна терапија, значи тоа е сендвич терапија, зрачна, хирушка и хемотерапија. Значи се зависи од тоа во кој стадиум е пациентот. Па ќе се вратам на стадиумот, во колку ние го откриеме ракот во првиот и вториот стадиум, имаме висок процент на преживување, значи 80 до 90%. Практично ние сме го излекувале пациентот. Во колку имаме откривање во третиот стадиум, веќе процентуално се намалува на 60%, и во третиот стадиум, четвртиот стадиум имаме преживување 50%, и во четврти, последен стадиум, некаде дури само до 10%. Значи, разликата е голема, и затоа откривањето во рана фаза е најважно за оваа болест. Кога зборуваме за болестите, неизбежно е да споменеме и за превенцијата. Во овој случај, како до превенција од карцином на дебелото црево? Значи, за овој проблем се размислувало. Сигурно, со самите статистички податоци, колку е зачестено, колку се тешки последиците по здравјето во однос на, значи, на пациентот, се размислувало во тој правец, и според Светската здравствена организација предложено е да на сите земји, на здравствените власти, направат национална стратегија за превенција на карцином на дебелото црево, во која ќе бидат опфатени сите ризични групи. Ризични групи са оние пациенти кои што имаат фамилиарна анамнеза од прво колено за појава на рак на дебело црево или друг малигном во фамилијата. Потоа возрастна група над 50 години, пациенти кои што имаат фамилиарна полипоза, тие се ризични фактори и се следат, правиме скрининг тестови. Значи, еднаш годишно тие пациенти над 50 години, овие ризик фактори што ги набројав, треба да си прават ректален дигитален преглед, значи обавезно еднаш годишно да се направи тест за окултно крварење во колку нема видливо крварење, значи фекал окулт блод тест. Тоа се тестови кои што ни укажуваат на постоење на скриено крварење во цревото, кое што може да биде причина од појава на карцином на дебело црево, но не мора. Затоа, меѓутоа, кога веќе ќе имаме позитивен тест на скриено крварење, пациентот обавезно треба да се до крај доиследува, и во тој случај препорачуваме и колоноскопија. Флексибилна сигмоидоскопија се прави на 5 години, а колоноскопија на 10 години. Зошто е овој период толку? Затоа што се смета дека карциногенезата од нормално ткиво до појава на полип треба да поминат некаде од 3 до 5 години, а од 5 до 10 години, значи, можна е да дојде до појава на карцином. Значи, од нормално ткиво до појава на карцином, или од откривање на полипот до појава на карцином. Значи, рековме дека постојат полипи со висок ризик за трансформација во карцином, значи на секој 3 години. Значи, на 3 години треба период да тој полип се трансформира во карцином. Според истражувањата и студиите се дојдени до тие резултати. И во тој смисол, значи, според таа национална стратегија за превенција на колоректарниот карцином, се предвидени овие елементи кои ги кажав, значи ректален дигитален преглед еднаш годишно, ФОП тест еднаш годишно и колоноскопија на 5, односно 10 години. Доктор Принџова, јас ви благодарам на одвоеното време и на гостувањето во нашата емисија. Се надевам дека на гледачите кои што има дилеми околу овие теми кои што ги опфативме, веќе работите им се појасни. Ви посакувам многу успеси во работата и ви благодарам уште еднаш. И јас вас ви благодарам.